Објавен е конкурсот за овогодинешното издание на поетскиот фестивал Литературни искри во Гостивар, кој се одржува на 24 мај, денот на словенските просветители Свети Кирил и Методиј. На конкурсот учесниците можат да конкурираат со три досега необјавени песни. Во однос на темата и формата на песните нема ограничувања, а рокот за пријавување е до 15 април. Овој фестивал е посветен по повод денот на Свети Кирил и Методи, односно се одржува на 24 мај секоја година и мора да ги има оние своите озбилни особини. Во конкурсот имаат право да учествуваат сите автори со три необјавени нови песни. Секој има право да конкурира на свој мајчин јазик. Ние кога почнавме, па почнавме во државно ниво, па балканско и сега се шири, фактички излегува и надвор од балканските граници и европски. Лани имавме од Канада, имавме од Австралија, верувам дека и ова година ќе биде истиот интерес. Конкурсот, фактички авторите можат да веќе да ги носат своите дела или да конкурираат од 15 март до 15 април, така да што ќе им дадеме на тричлената професионална комисија да ги вреднува, да се делат наградите и резултатите ќе бидат во првата недела на мај веќе објавени. Ќе имаме две категории на млади автори, малку по-локалистички ќе речам, истото и лани го направивме во Гостивар или во Република Македонија. Имам млади автори кои пробуваат да влагат во овие, да речем, големите бранови на поезијата. Ние и лани и ова година одлучивме да не ги отфрлуваме, и ако се печати алманахот, и тие ќе бидат дел од тоа, како дел на стимулирање за понатамошниот авторски, да речем, авторски тек. Поетскиот фестивал Литературни искри е манифестација која се одржува четврта година по ред, а е во организација на Гостиварскиот центар за култура Асном.